Високи температури и празни улици. Топлото време ги натера штипјани да се сокријат во своите домови и да ја избегнуваат изложеноста надвор на сонце во периоди каде тоа е непотребно. Разладувањето со клима и пиење на многу течности е начинот на кој штипјани се разладуваат и ги поминуваат топлите денови. Посочија дека климатските услови се изменети, па затоа овој период е многу жешко, а во иднина очекуваат уште многу повеќе. Повеќе внатре со ладна вода, течности, повеќе внатре, повеќе у сенка. Па климатските услови се изменија и сега е потопло. Секако, најнормално. Да, избегнува се. Колку може, гледаш, сега ќе побрзаме да си отидеме дома да се заштити. Ама денес е добро. Претежно Штип и си има секогаш ветер, не е јако. Може у Штип да се живее. Кога се наоѓаме во вакво време во кое температурите се многу топли, избегнуваме да се движиме надвор, а доколку имаме обврски ги извршуваме и гледаме што побрзо да си заминеме дома, велат граѓаните. Те гледате, апчиња. Напор ќе вклучиме клима малку, иначе имаме изолација на куќата и не е страшно. Ние сме научени, ние сме крски народ. Не сме ми ни шаршија. Јас сум си онака по патичата и не. Не. Баш вчера од 12 до 2 сата купалоџица. Анкетираните со поделено мислење кои истакнаа дека топлото време не им пречи, па затоа и периодите ги минуваат работно, затоа што се научени така. Децидни штипјани дека Штип е место во кое постојано дува ветер, па е погодно за живеење.